Добар ден, почитувани гледачи, ја следите програмата на ТВ на телевизија и го следите најновото издание на Јокламата, овој пат во целост ќе посветиме на театарските игри со оглед на тоа што во текот на утрешниот ден сите љубители на театарот ќе имаат можност да уживаат во едно прекрасно театарско дело. Станува збор за представата Буре Барут, инаку реализирана од страна на една група на аматери, некои од нив беа дел на театарската група Аматер. Се сеќавате на генетиката на кучињата и на сите мои синови. И дел од екипата со мене Јован Цветковски, кој е и режисер, и Томе Уковски. Добар ден, добре ми дојдовте во Јокламата. Како сте, дечки? Добар ден, фала на Јокламата. Така. Се. На факултет? Па на факултет, да, во Скопје. Да, докаде? Апсолвенти сме, 20-те. Апсолвенти. На различни факултети. Се редовно? Редовно, да. Бубали. За сега. Просек, бркате? Па, колко што може. Има. Стипендија фативте некој? Фативме. Последна година. Велам јас бубалици. кој е виновникот за Буре Барут? Па. Ако бидат охријани, станува збор за една многу интересна представа. Да. И многу актуелна. Актуелна, во секој случај. Никако и самала идеја, како се случува сега клише прашање, ама... Да. Не, па добро. Виновникот сум јас. Идејата беше уште пред една година. Но не испадна работите така како што треба, па некако се пролонгира да започнеме со работа покасно, односно 2016 година есента, октомври, започнавме со градење на екипата. Имав идеја за Буре Барут, бидејќи е некако актуелна во било кој период од да се дава, значи и да се дава и пред 10 и пред 20 години, и за 10 години, и по 20 години, мислам дека ќе е актуелна. Малку треба да ја адаптираме, но мислам дека луѓето ќе се изненадат какви секојдневни ситуации се прикажани пред нивните очи, така што мислам дека поради најмногу поради актуелноста и со тоа што сакаме да се покаже дека е. Имаше една читав малку повеќе утрово за Буре Барут. Имаше една многу убава, мислам дека е најсоодветна рецензија беше. Дека најубава слика е Буре Барут за тоа што ќе ви се случи ако мирниот човек го турнете преко работ. Со оглед на тоа титоме дека психологија ќе ти биде идна професија и што се случува? Па се случува она што најчесто при такви ситуации кога ќе се луѓето изложени во една таква ситуација каква што е Балканот и општо историски наназад гледано, а и светот, доста конфликти, војни, се случува да луѓето излезат од своите базични, да речам, карактери, карактерни особини. И тогаш се јавуваат ситуации кои што може би навидум делуваат смешни или комични, меѓутоа тоа е всушност затоа што тие се дури и жални ситуации, бидејќи кога луѓето се соочени во денешно општество и во минатото со толку многу предрасуди, стереотипи, етикетирање на секакви лоши особини. Да, сега имаме уште еден медиум плюс за етикетирање и за дискриминирање, тоа социјалните мрежи, супер му дојде, бидејќи никој не одговара. Точно, сега, баш затоа и сега мислам дека е најактуелна и покрај толку години Буре Барут е најактуелна, бидејќи и покрај историски гледано проблемите што се случуваат во Балканот, се јавуваат и социјалните мрежи како еден сериозен, да речам, маркет за пласирање на разни етикетирања и так стереотипизирање. Дејан Дуковски ја напиша представата Јована, не знам, 89 или 99-та, која година Паскаљевич филм го направи. Буре Барут и успеси не само во регионов, туку и во светски рамки доживеа. И оно што е интересно, станува збор за театарска представа и филмско остварување, кое што е карактеристично по тоа што е филм или представа на ансамбл. Немаме главен лик, немаме спореден лик, сите си имаат дел од мозаикот. Да, тоа е едно од најтешките представи, начини да се работи, без разлика дали представа или филм, кој имате ансамбл на актери.
Па баш така. Како се справи како режисер? Затоа и беше тешко првичното подготвување на екипата, односно составување на екипата, затоа што се потребни доста актери. Ние сме 13 актери, скратени се некои од ликовите или некои од актерите играат повеќе ликови, нешто што е важно за да не се испушти во самата представа. Така што гледав јас по принцип првично ансамблот да го составам со луѓе првично кои ги знам, кои знам дека то добро ќе одговорат на задачата и луѓе меѓу кои мислам дека ќе има добра енергија во самиот тек на пробите, на работењето, меѓу кои ќе има хемија, кои ќе се надополнуваат, кои ќе се разбираат и со кои ќе течат пробите во најдобар ред. И мислам дека за сега тоа успеавме, во ќе видат и Охријани како сме, како тим дека работиме и дека така сме склопени. Аз ја имам улогата режисер, но секој си дава свој придонес. Па за некој да. Значи секој си даде свој придонес, нормално дозволено е секој да си каже нека идеја доколку има, доколку е добра, ќе се прифати и сите ти работи, така што во никој случај не е лесно да се работи, бидејќи главната работа на што не движи е љубовта кон театарот, ентузијазмот и додека сме млади да искористиме тоа. Така што тоа ме ја доби ова улогата која ја посакуваше? Па да, јас бев првиот, првиот да речам, кој потпиша договор со режисерот. Да, па идејата ми ја кажа уште како што кажа уште од пред една година некаде и се знаеше дека кога тогаш ќе се реализира проектот, беше само прашање на време. Ми пристапи Јован со веќе одредена улога за мене. И ми се допадна улогата, го прочитав текстот нормално, ми се допадна многу и веќе се знаеше за нас двајца точно кои ликови ќе ги играме. Додека за останатите кои се приклучија, имаше некакви проби или ротации, како и да е. Меѓутоа сега е... Така. Колку пати си ја гледал во театар Буребар? Буребарот, па имам гледано, значи, два пати од различни... театри. Филмот си ја гледал? Филмот сум гледал неколку пати, ја имам читано добро. Драмата, повеќе пати. Колку од сите тие презентации и варијации на темава ги искористи во твојата представа или сосем ново видување ќе... Па, мислам дека ќе е ново видување, многу малку минимално за некои позитивни работи во однос на професионализам за доведување на некои сцени, во смисла со, да кажам, и од технички, од техничка страна. Но мислам дека можам да кажам дека ми е мило тоа што поинаку јас замислувам како треба се прикаже ова представа со тоа што го гледав пример на во Скопје во драмскиот театар. Јас сметам дека мислам има и во доста во сцените има комични елементи. Но и во ред е да се смее публиката бидејќи може да се каже дека театарската култура не е толку на високо ниво кај нас, не е на посакуваното ниво. Да, ние одиме најмногу на комедии. Да, на комедии. Тогаш е посетеността најголема. Јас се... Може би тоа ме и потребно на народу да се насмее добро. Па може би ме потребно, но мислам дека долго време ги не знам некако ги заскриваме тие проблеми, ги туркаме на страна. Вака на некој начин сакам и е поголем предизвикот бидејќи е сериозна представа и како и претходните представи, луѓето да дојдат и ќе се насмеат и ќе се натажат и сакам на крајот од представата да понесат нешто од тоа, да има нешто што ќе допре до нив, нешто што ќе ги натера да размислат, да се замислат. Така што мислам дека ќе има едно ново видување на ова представа, необично и се надевам дека ќе имаме поддршка. Нешто пошто е сосем различно од оние други две представи со кои што претходно се представивте пред охридската публика е она ограничување кое што би имате за гледачите, за публиката. Па, пожелно би било од 18 години нагоре да дојдат во публиката. Да, пожелно е 18 плюс бидејќи. За тие кои што ето не имат. Да. Затоа што не се запознаени со содржината на Буреварот. Да. Па содржината на Буреварот е доста контроверзна, експлицитна, има и насилни сцени, има вулгарности, така што мислам дека за помалата публика, помладата зборувам, за под 18 години дека едноставно не е нивното време за да ја погледнат таа представа. Сега бидејќи мислам дека нема да ја разберат, дека
треба да поминат низ некои работи, да дојдат до тој степено за да можат да се представат, бидејќи и на тоа треба да се внива. Не може и на медиумите, и театарот е медиум. Не може секој да пристапи во театарот, односно, пример, не можеме ние на децата од 11 годишна возраст да им ја прикажуваме Буре Барут и да очекуваме од нив некаква реакција. Да разберат пред се. Да, тоа и на телевизијата, пример, доста филмови се прикажуваат, а децата смеат да гледаат такви сцени кои, според мене, мислам дека... Меѓутоа, со ова ќе предизвикате интерес кај оние кои што имаат 15-16 години. Да. Обавезно да да. Затоа што кога им кажете дека е забрането, тогаш за нив е најинтересно. Да. Беше ли предизвик да се работи драматургијата, да се измени текстот, да се работи на текстот, да се адаптира, ето да кажам. Да, па театарски. Голем предизвик, бидејќи, како што кажав, од порано имам идејата и што подолго се одолговлекуваше, то повеќе и сакав да се оствари и цело време ми доаѓа нови идеи и нешто, а сега ќе направам, ќе смениме, ќе пробаме. И до последно има работи кои се менуваат и во текстот нешто додадовме, нешто исфрливме, нешто од наша страна. Ти помогна ли не? Па екипата, театарската екипа помогна за, мислам, за текстот конкретно. Се заложив јас да го направам тоа, да го средам, за да е моје видување и потоа да им го презентирам нив, дали им се допаја. Па потоа, ако имаат некои нивни идеи, да ги вклучиме. А за техничките работи, за сценографија, за тие работи, секако дека помогна луѓе доста околу. Можам да кажам дека Охридската гимназија помогна со просторот. Пробите, повеќето проби ги правевме таму. Црвен крст ни помогна за некои реквизити во помош со сценографија, Домот на културата, некои од вработените, светломајстор ни е Борис Велјановски, Тони проекција Андреј Хаджи Василев, така што секој придонесува за овој проект да е да помине во најдобар ред. Кажи ми тоа за ликот твој. Јас го играм ликот на Ангеле. Ангеле како лик беше е напишан да е малку постар. Меѓутоа го прилагодивме да нели да изгледа онака како што изгледам јас, да не е голема драстична разликата. Ангеле е човек кој што во животот некогаш сакал може би да биде нешто, имал некоја желба или надеж, така јас го гледам. Меѓутоа, такви и биле времињата, да речам, и се случила некоја случка, се не сакам да откривам премногу, меѓутоа таа случка него го променала за секогаш. И тој е исфрустриран едноставно од тоа што му се случило во минатото. И сега бара еден вид одмазда, да речам, односно да си ја излече таа фрустрација која што ја пречи. Вентил. Вентил, да, за да се издува. Меѓутоа, набарзо тој мислам дека сфаќа дека всушност одмаздата не е најдобар начин за да тој едноставно психички оздрави. И затоа, иако тој може би ќе дојде до одмазда, се уште не е среќен и задоволен со себе си и со она што е. Така, колку ти беше тешко и лесно да го извадиш тоа што го бара режисерот? Епо сега, подаѓа. Го бива? ќе биде актер? Да, да. Веќе. Да. Вака, интересно е што, нели мене ми е другар Јован во приватниот живот, интересно е да го видам и во поинаква улога како режисер, меѓутоа не ми е ништо изненадувачки во смисло што на минатите проекти што работевме, фактички тој ме режираше мене, а јас него, во еден смисол, така да навикна сум на таа улога, да добивам инструкции и некакви идеи за ликот. Дали беше тешко или лесно, не можам да кажам, бидејќи секој лик по себе си е комплициран и сложен, така, и мора да се долови на правилен начин, мора да се психички да се поставиме, да навлеземе. Меѓутоа, која ќе со ова представа, која ќе земеме како пример, интересно е што голем бројот профилите на тие, ето, 13 колку се карактери,
ти студираш психологија, ќе ги најдеме во секојдневниот живот. Апсолутно, апсолутно. Има од сите 13 актери што сме, мислам дека ретко или воопшто не се случува да некој лик е сличен со некој друг. Mm-hmm. Тоа се сите различни ликови со различни проблеми, различни фрустрации, различен моментум во нивните животи. И меѓутоа сите имаат, да речам, едно исто заедничко, а тоа е проблем со општеството, со социализацијата на некој начин. Се тоа повредени ликови, ликови разочарани. Точно. Кај сите преовладува и гревот и секој е за нешто крив, иако секој бара на некој начин го искажува својот револт во општеството или од општеството, но страдат тие во околината, така што тој го искажува револтот кон едните, а им штети на другите. Затоа го поставив јас прашањето кое е, мислам, и клучно и кое е секојдневно и е многу актуелно и модерно, да кажам, иако е ептен суштинско, а тоа е дали светот оди напред или оди назад. Дали човештвото оди во прогрес или се враќа кон примитивизам. Така. Ај ке продолжиме со разговоров, многу интересен разговор. Ке направим една кратка пауза за реклами, а потоа, како што кажав, продолжуваме со разговорот со моите денешни гости, зборуваме за театарот и оно што ке имате можност да го видите. Наскоро, впрочем, утре ке имате можност да проследите Буре Барт. Ете, почитувани гледачи, после кратката пауза за економски пораки, ние си продолжуваме понатака со рекламата. И со разговорот со Јован Цветковски и Томе Уковски зборуваме за утрешната премиера на представата Буре Барут. Станува збор за група ентузијасти в нашиот град, на кој што театарот им е навистина и големо и задоволство, меѓутоа и голема обврска со оглед на сериозноста со која што пристапуваат кон реализацијата, не само на овој проект, туку и на оние предходни, Генетика на кучињата и Сите мои синови, мислам дека беше. И ќе продолжиме со интересниот разговор поврзан со оваа представа. Која ќе направиш, Јован, една паралела, се затоа и ги спомнав, Генетика на кучињата и Сите мои синови, мислам дека беше, никога да запамтам насловот. Што научи од представа до представа? Што научи? Кој е најголемиот проблем кој ќе се зафатиш сериозно да се занимаваш со театар? Искрено, најголемиот проблем е менаџерските работи. Се она од после. Да, и во меѓувреме да се бидејки најде простор да се отпечати плакат. Да. Бидејќи немаме некој кој ги работи тие работи, немаме човек кој ги договара просториите, кој ни ги прави плакатите во смисла да договори кој да ни ги печати, кој да не рекламира, на кои портали сите тие работи. Така што ми кажеш дека ентузијазмот не е доволен? Доволен ентузијазмот, но можам да кажам дека тоа е најтешката работа. Значи ние со љубов се ве подготвуваме. Потребна е и подршка од заедницата. Потребна е подршка. И пријателите и роднините ќе завршат некој дел, меѓутоа потребна е подршка бидејки од институции, како што кажа, од гимназија, од Центар за култура. Тоа размислам кога ќе речеш од представа до представа, гледам колку е тешко кога ги бркаш и другите работи да се фокусираш само на ликот и текстот, бидејќи реално ако си само актер во представата, треба си се фокусираш на ликот и текстот. Ако си режисер, да ја координираш екипата, да ги мотивираш заедно со идеи да работите на текстот и на самата представа. Но ти додека и ги координираш и актерите исто, додека мислиш и на други работи, да. Договараш за како излезе печатењето на промотивен материјал. Па кој резервирал карти, па дали промотивен материјал. Да, и тоа е тешката работа, мислам, но мислам дека на крај се исплаќа, бидејќи кога ќе застанеме пред публиката, кога ќе не охрабри со незинојот аплауз и со поддршката која ни ја даваат. Мислам дека се тоа од инастрани и станува една неважна работа во споредба со другите. Така. Четврта година ви е во Скопје или петта ви е во Скопје? Четврта година. Ептен Бубалици. Така, вие ептен сериозно сте сватили работава, меѓутоа предпоставувам тоа дека во овие 4 години сте посетили театарска представа. Да. И ме интересира чисто една споредба, колку младите луѓе одат таму во театар?
Па да ви кажам право, за разлика од сега и Охрид во последните години е малце живна, да речем, театарот, меѓутоа Скопје за разлика од Охрид има доста поголема заинтересираност и посетеност. Најверојатно тоа е бидејќи нормално голем е градот, има многу жители. И сега она што е интересно да се забележи дека се повеќе млади мислам дека се заинтересирани за театарот. За разлика од пред неколку години каде што се сеќавам дека театарот беше и еден вид во изумирање, ендемичен вид, да речем. Така. Додека повеќе беа фокусирани луѓето на филмовите и да речам серии, све она така. Што е на телевизија. Додека театарот беше малце во изумирање, меѓутоа сега во последните години има еден така да речам пораст и се повеќе млади луѓе за среќа посетуваат се повеќе и повеќе театар. Која ти е омилена театарска представа? Па омилена театарска представа би рекол дека ми е Сите мои синови, бидејќи морам да сум субјективен. Тоа вашата што наша, да, да, да. Мислам дека морам да сум субјективен, бидејќи дали имаме добри спомени од тоа или беше реакцијата на публиката одлична, се уште ми е како омилена, фаворизирана представа, бидејќи е доста моќна и драматична и мора некојаш да се повтори. Така. Сите сте охриљани од трупава? Сите освен еден. Така? Еден е скопјанец и му благодариме што... Добре, пробите со него, сите проби ги правевте тука, така? Или во Скопје? Не, имавме во Скопје, бидејќи сме скоро сите студенти. Сите студенти. Па сме во Скопје, па читачките проби и такви некои проби направивме и во Скопје, така што бевме во контакт. Па тој дојде сега и веќе Охрид цела недела, па правиме интензивни проби на сцена. Така што му благодариме што се нафати на ваква една... задача, бидејќи од друг град, да одиш во друг град за представа. Има ли некој од тие кои што се од актериве, да е студент на драмски? Не, не? Никој. А некој да би сакал да биде? Па, може би сака и... Се на други, не, на има две девојчиња кои се сега четврта гимназија, па може би в година ќе бидат на драмски уметности, ама не знам. Така, кој театарско чедо ти е најмило? Од тие што ги имам играно? Да. Се после Буре Барут да ме прашате, може би Буре Барут ќе кажам, ама сега од претходните ќе кажам ја Сите мои синови, секако и не ја исклучувам Генетика на кучињата, но Сите мои синови ни беше еден, да кажам, прв проект кој беше независен, кој го направивме самите, без... Имавме помош секако, но немавме над нас некој да ти кажува вака... Имавте така. Слобода во творење. Имавме слобода и беше, тогаш бевме, мислам, со ентузијазмот највисоко и со желбата. Сега, демек, сега паднавте? Не, не, но... После третава представа? Не, но сега си растат обврските и потешка е координат, да се искоординираме и да се совпадниме сите, бидејќи секој на различен факултет и мора да правиме компромиси. А тогаш бевме сите, односно пет души игравме, еден беше трета година средно, ние бевме четврта, учевме заедно, ние четворица. И се останавте сите сте во Буре Барут од тие пет души? Не, само јас и Томе. Само ние двајца сме, така? Да. Овие се другиве нов. Другите се нови. Нова имам, крв, свежа крв. Со повеќето имаме играно во некои представи, некои име прв пат. Но мислам дека добро се снаѓа во ова улога, бидејќи сега може би некако беше некој тој да наречам кастинг, кој во филмовите повеќе да изгледа ликот, но мислам дека кога ја читав представата и тоа што си го создавав за ликот како би требало да изгледа, дека мислам дека многу добро се совпадна и во односот како го доловуваат самиот лик и во изгледот. Така што мислам дека направивме добра работа и добро се поделени логите. Така. И... Костимографијата, сценографијата, ќе има нешто, ајде да кажам, ексклузивно или со оглед на тоа што станува можда современо дело? Да, па нема да има нешто немате... абстрактно во тој случај. Сценографијата сами ја правиме, сами ја работиме. Костимографијата исто, сами така. Си се снаоѓаме. Ќе има и проекција, нешто тоа малку... по-модерно, да кажам, да вметниме некој да, таков дел. Така што тоа е пак самите, не стои никој друг зад сценографијата и зад костимографијата. Така. Едниот студент на психологија беше, другиот на книжевна. Книжевна. Абсолвенти се стиди. Абсолвенти. Што понатак? Ке има ли уште театарски игри во животот? Ваши, како што кажа Јован, секој со обврските и
полека, ама сигурно да не му текне нешто друго, не јован тога да се бери. Не, јас сум сигурен дека ќе има и понатака. Uh-huh. Мислам дека дури можам, дури сум, да речам, жив целиот мој живот, ќе гледам, ќе се трудам да, сега не толку често може би, меѓутоа, од време на време, вака, обавезно некаков си проект театарски во иднина, ќе се трудиме да повторно да излеземе на сцена. Да, само ја не сум коворен бити кој ќе ви дадат некоја награда да прочитам некој друг. Имаш некаков план, некаква идеја што е следно, што ќе видиме од тебе? Па, мислам дека, откако ќе ја видиме Буребару, дека, мислам дека ќе... Ќе има, пред ова, да ми го одговориш, ќе има ли промоција по другиве градови или само во Охрид ќе ја видат? Па, не, мислам дека ќе биде и во Скопје поставена ова представа. Таму веќе и претходно е договарано, но прво тука да поминеме да видиме куков ќе и за... мислам дека ќе има голема заинтересираност за да по некоја недела повторно да ја играме пред Охриѓани, но сакам Скопје, бидејќи Скопје се уште не имаат видено пред вака со некоја представа, така што мислам дека ќе ги изненадиме. И секако доколку можеме да договориме во другите градови, зошто не? Има ли фестивал на аматерскиот театар? Има. Каде? Во Кочани. Во Кочани? Да. Негде знам Источна Македонија. Дека во Кочани, да. Мислам дека во мае секоја година. Планирате да... Па да. Планираме. Мислам, терминот не беше сега за да стигнеме, да се пријавиме, да аплицираме, но мислам дека ќе се поклопат добро коцките за да можеме да испратиме представата, па да видиме дали ќе не одберат за потоа и можеби некои од актерите ќе добијат и некоја награда таму. Така. Станува збор за фактички неколку приказници, неколку судбини човекови. Да. Интересно е, мислам дека во една вечер се случува се. Тоа е во една вечер прикажано во филмот, што не мора да значи дека во представата така? Е така. Бидејќи може да се каже дека се така, секоја е различна приказна, различни судбини, но нигде не се кажува дека е во една вечер. Е сега некој може да си ги протолкува дека е во една вечер, некој може различни ситуации на животот или во една година, во еден месец. Тука оставаме целосна слава. Кој би си го остави за себе, Јован? Ликот на Андреја. Тоа е еден... Па, не можам да кажам дека сум мис таков, но... Тој е еден бунтовник кој е револтиран од системот на некој начин. И поради тоа, како што кажав предходно, тој свој револт го искажува во околината. И поради него има и други што страдаат тука. Го канализира погрешно. Да, да. Така што него и најмала работа, тоа што шоферот доцни во автобусот, мислам, не е најмала работа, има многу луѓе што тоа генерира, бидејќи е... Други работи им зависат. Да. Него тоа го толку многу го фрустрира, што... почнува да се однесува несвојствено за јавно место, да кажам. Така што мислам дека, според тоа што го прочитав и го видов во ликовите, сметав дека најдобро јас ќе доведам тој лик, дека може би некој друг, другите ликови подобро ќе ги доведе се. Ова што е генерално за сите ликови, фали само контрола, не фали и нас само контрола како општество. Идниот психолог. Фали, фали. Или психијатар. Психолог, психолог за психијатар е подолг патот. Така? Потрнлив. Па ни фали да ви кажам право. Може да забележите, ако многу интересно е, ако сите луѓе, например, некојаш во својот живот застанат и само наблюдуваат други. Ништо друго. Само да гледаат други луѓе. И ќе сватиме дека се пократок и пократок е фитилот. И, например, ако застаниме на една раскрсница или на каде што има гужва, собраќен метеж, ќе забележите колку од возачите се крајно бесни на тоа што е, би требало да е една нормална ситуација. Така се доведуваме во ситуација кога тривијални работи преку работ не знаат да не турнат. Значи, утре, во колку часот? Во 20 часот, премиерно, во среда, значи, така, пред... Центар за култура, на мала билети, сцена. На мала сцена, билети каде ќе можат... Па ќе можат на Facebook, на социјалните мрежи, на некој од екипата. Така, да си резервираат. Да си резервираат, бидејќи е заинтересираноста голема. Па, не знаеме дали кога ќе дојдат на денот на представата, односно, дали ќе има воопшто. А ќе имате уште една, која е интересот, она како што очекувате, истите очекуваме? Веќе е закажана во четврток, следниот ден, од 20 часот, реприза на премиерата. Да.
Лички мене ми останува да ви се заблагодарам за учеството во Јокламата, ви посакам успех на приватен, на професионален и на театарски. План професионален, што се учите, што предпоставам не ви е проблем. И уште многу представи вакви да видиме, убаво е да се слушне дека некои младите луѓе работат нешто друго во оно што им е то зададено. Односно да учат. Да, благодариме. Благодариме за покана. Се надеваме дека стално ќе не поддржувате, ќе не следите во тоа што го работиме. Тоа е секогаш со младите луѓе од градот. Ние почитувани гледачи, тука завршуваме со разговорот со моите денешни гости и со ова издание на Јокламата. Ќе се видиме повторно на редниот вторник. Ви уживајте во ова попладне. Се гледаме.